Да си кажеме добре дојдовте. Ако пандемијата пред неколку години ја зашемети светската економија и го запре брзиот економски раст, а руско-украинската војна предизвика нов потрес за светската економија и ја потреши дивидендата на мирот, денеска светот е пред нов предизвик. И тоа не само за глобалниот економски подем, туку и за слободата, демократијата, храната, енергијата, миграцијата. Се ова е во прашање, меѓутоа во прв ред како лакмус на се ова реагира економијата и бизнисот. На оваа тема денеска разговараме, дискутираме со двајца финансиски аналитичари. Во студиото ги имаме Татјана Бојковска, член на управен одбор на Сава пензиско друштво, и Горан Мартиновски од КБ Прво пензиско друштво. Добре дојдовте во студиото на Тело. Добре дојдовме. Првите вести по петочната инвазија, односно ракетен напад на Израел врз Иран, беше пат на берзите. Сите индекси беа во минус. Потоа се стабилизира, меѓутоа потоа тоа си повлече нови работи, цената на нафтата скокна, исто така цената на златото. Како изгледа тоа низ ваша призма, низ вашиот светоглед, што се случува на финансиски план по најновиот предизвик за светот? Да, предизвици имаше многу во последниот период. Ова е еден од предизвиците што ни се случи минатата недела, што се однесува и најголемо влијание и потенцијално влијание ќе има, значи, на цената на нафтата. Што се однесува до пазарите на капитал и берзите со акции, значи таму имаше мал потрес, во петокот имаше пат од околу 1%, нешто над 1%, но со вчерашниот ден тоа веќе се неутрализира. Вчера пазарите имаа раст од 1%, така да може да кажеме дека влијанието практично и го нема врз цените на акциите од овој конфликт. Исто така, ако го земеме индексот VIX, тоа е за гледачите чисто индекс на волатилност, индекс на паника, тој е на ниво кој што не сигнализира дека има некоја голема паника на пазарите со акции. Но, ако ја гледаме нафтата, значи во петокот имаше пат од 7%, и се стабилизира цената, меѓутоа некаде на $70 на барел. 73,12, вчерашната последна цена на Брент сурова нафта. На сурова нафта, така е. Вчера немаше големи разлики, еве сега во моментов повторно цената нема некоја голема промена. Така да што ќе се случува ќе зависи од понатамошните дејствија, овие војни дејствија, меѓутоа исто така голем ризик е ризикот од уништување на инфраструктура, затварање на преминот кај Хамас, помеѓу Персискиот залив и отвореното море, Ормудскиот теснец, точно. Така да таму се превезуваат од 20 до 30% од светската нафта и газ, така да тоа е голем потенцијална опасност доколку има влијание врз тој геополитички, да кажем. Татјана, еве Горан даде кус вовет, односно кус со интро што се случуваше овие неколку дена по нападот на Израел врз Иран. Генерално станува збор за турбуленции на финансиските пазари. Еве кажа Горан, цената на суровата нафта прво скокна за 10%, па потоа имаше благ пат. Меѓутоа факт е дека станува збор за пораст најголем дневен од 2022 навам, од почетокот на руската инвазија врз Украина. Така што тука сме некаде каде што сме. Дали станува збор за некаква поголема отпорност на светската економија во меѓувреме? Стана ли таа жилава, по-отпорна на вакви шокови? Треба нешто големо да се случи, што, како што вели Горан, засега е неизвестно како ќе се развива конфликтот натаму, и ако не може ништо да се предвиди со сигурност. Па верувам дека степенот на неизвестност во секој случај е на доста високо ниво, меѓутоа сметам дека постои можеби одредено повисоко ниво на рационалност во начинот на кој што се процесираат информациите. Да речеме, влијанието на цената на нафтата во првиот момент беше изразено, меѓутоа информациите укажуваат на тоа дека со порастот на производството на нафта во земјите на ОПЕК и во Америка, нели, која што забележа висок пораст на учеството во светското производство на нафта, улогата на Иран како снабдувач на нафта забележа релативно намалување, така што во светски рамки во моментов околу 3,5% од светската понуда на нафта доаѓа од Иран, така што и тоа најголем дел од извозот на нафта на Иран оди кон Кина, некои 75
проценти, меѓутоа па ако се види од кинеска страна, да речеме негде околу 13 до 16% од увозот вкупен на нафта доаѓа од Иран. Така што така гледано не се многу да речеме драстично високи бројките, ако се трудиме на нештата да гледаме рационално, меѓутоа ова што го спомена Горан всушност беше катализатор за неизвестноста и стравот што се случи и што доведе до еднократен пораст на цената на нафтата. Имено тука ризикот е сконцентриран околу значи хормузскиот премин. Меѓутоа ако ги анализираме подетално информациите, станува збор за премин во кој што своја територија доминантна има и Оман, значи не е тука преминот под комплетна контрола на Иран и од друга страна физичкото затворање на преминот е скоро невозможно заради тоа што ширината варира од 55 до 95 километри. Во најтесниот дел е 33 километри. Благодарам, тоа е некоја информација која што имам пропуштено, меѓутоа во секој случај она што може да се случи повремено како некоја неизвестност, да речеме, се одредени напади на бродови, на танкери, како што претходно веќе сведочевме она што хутите го правеа во Црвено море, конкретно во Баб ал, сега ќе го погрешам преминот, меѓутоа преминот кој што нели го поврзува Црвеното море со Аданскиот залив. Така да тука има мноштво на информации кои што се земаат предвид и она што е клучно е проценката дали ќе ескалира, односно дали ќе се прошири конфликтот, дали поголемите сили ќе се вклучат подиректно во конфликтот, нешто за што за сега нема И сега се бројни земји од тој регион инволвирани на еден или на друг начин, повеќе директно или индиректно. Кога станува збор за овој теснет што го споменавте двајцата, уште еден податок можеби дека таму поминува дневно 1/5 од глобалната трговија со нафта. Значи, милиони барели на нафта секој ден минуваат од таму и веројатно било какво делумно или целосно затворање на теснецот, иако велите не е можно бидејќи територијално го дели и Иран со Оман, ќе предизвика скок на цената на нафтата. Некои аналитичари, читав некоја анализа на Capital Economics, предвидуваат дека нафтата во наредните неколку месеци ќе оди меѓу 80 и 100 долари за барел, иако такво нешто немало досега од она 1973 се споменува историски како најголемо влијание кога конфликтите на Блискиот Исток резултирале со тако висок скок на цената на нафтата и во 1990-та кога Ирак го нападнал една заливска земја исто таму во Персискиот залив. Во секој случај никој не може со сигурност да каже која би била цената на нафтата, меѓутоа какви се вашите анализи од она што го читате и следите? Постои повторно, значи широка лепеза на сценарија. Она што да речеме е најважно како заклучок кој што го извлекуваме од нашите анализи е колку порастот на цената на инфлацијата на цената на нафтата ќе се одрази на стапката на инфлација, особено на оној сегмент кој што на некој начин може да ги успори централните банки во олабавување на монетарните политики во насока на поддршка на економијата. Релативно гледано во една подолга временска рамка, значи се смета дека во моментов нафтата и не е на многу високи нивоа, меѓутоа доколку се стабилизира брентот, да речеме на 75%, тоа би значило некој инфлаторен пораст во енергетскиот сектор од 5%. Она што ние го следиме е колку всушност ефектот ќе се одрази, ефектот на пораст на цената на нафтата ќе се одрази на коринфлацијата. Па ако знаеме дека 10% пораст на цена на нафта историски гледано значил 0,1% поен ефект врз коринфлацијата која што им ги врзува рацете или им ги ослободува рацете на централните банки, сметаме дека во тој дел да постои ризик, меѓутоа во моментов се уште не е тој изразен, меѓутоа информациите доаѓаат секојдневно и како што споменав, кажавте 20% дека од вкупното производство на нафта поминува низ Хормузскиот, кај Баб ал Мандаб поминуваат уште 15%, така што едноставно секои потреси таму може да доведат до одредени ескалации, меѓутоа не е во интерес на големите сили да речеме на поголемите водичките држави да наметнат дополнителни инфлаторни притисоци врз своите гласачки тела. Речиси половина од светските енергенси од резервите се складирани токму во тој регион на Блискиот Исток, така што
работата е сериозна. Вие близко ги следите светските берзи, индексите на сите светски берзи, и американските, и азиските, и европските. Сите беа во благ пад, сега се стабилизираа вчера во текот на денот. Имаше и одредени логичности, веројатно, затоа што најмногу реагираа, например, компаниите од авиобизнисот, тие имаа поголеми падови, што е разбирливо со оглед на тоа што се затвара воздушниот простор над Иран. Најголемите светски авиокомпании ги пренасочуваат или ги затвораат летовите на одреден период. Меѓутоа, производителите на оружје и некои други компании од реалниот сектор па забележаа раст на акциите. Кој расте, а кој паѓа? Може ли таква анализа да се направи? Секој настан, да, апсолутно во првиот момент има такви некои влијанија и како што го кажа, и така и се случуваше на пазарите, значи имаше раст во компаниите кои што занимаваат со производство на оружје и пат на авионските компании. Меѓутоа тоа го гледаме како една краткорочен настан кој што набрзо се променува. Затоа пред се при инвеститорите секогаш ја гледаат големата слика и она до сега што го зборувавме од макроекономски аспект, тоа е главно во една топ-даун анализа и прво што се почнува е од тоа. А тие мали промени и случувања се случуваат секогаш на било каков настан и за тоа реагираат, меѓутоа тоа повеќе го прават професионалните трейдери кои што работат на такви краткорочни движења. Она што треба да го знаат инвеститорите подолгорочни, дека такви краткорочни влијанија имало и во минатото, има и секогаш, но на долг рок ги гледаме најчесто големите. Добро, оние инвеститори, таквите, како што ги нарекувате, побрза кон сигурните засолништа во вакви ситуации, во вакви кризи. Цената на златото повторно го достигна историскиот максимум од април годинава. Да. И веројатно ќе продолжи да расте, бидејќи станува збор, живееме во несигурни времиња и некои други валути што се сметаат за традиционално сигурни, како јапонскиот јен и швајцарскиот франк добија на цена деновиве за разлика од американскиот долар, например. Да, вие уште во најавата нели наброевте што се случи изминатиот период, значи нели кога врне истора, се случува во еден момент и конфликт на Блискиот исток, имаме актуелен конфликт во Русија, Украина, така овие денови падна Боингот во Индија, имаме царини, имаме протести во Калифорнија, што не треба да ги заборавиме, има промена во даночната, денове се случува Г7 состанокот и така натака. Значи толку во краток период има толку многу геополитички настани кои што влијаат на пазарите, што ретко кога историски се случува. Во такви услови добра е економијата. Да. Во такви услови добра е економијата, да, добри сме, не сме толку лоши, меѓутоа инвеститорите прибегнуваат во вакви периоди во некои посигурни, како што ги кажа, нели злато или некои сигурни подцврсти валути. Но има раст на златото оваа година, само во календарската 2025 има раст околу 30%, ако гледаме за 12 месеци околу 45% има раст златото. Меѓутоа јас тука би бил внимателен во однос на тоа што напоминавте дали би растело. Цената на златото веројатно ќе зависи од тоа како ќе се случуваат настаните, каков развој ќе имаат тековните настани. И многу е битно инвеститорите да не ја гледаат дека се случило. Да, имало 45% раст, но тоа не гарантира дека во следниот период би имало 45%. Затоа јас тоа би кажал да се советуваат со професионалци за да не го промашат моментумот на инвестирање во злато, затоа што знаеме па едни многу долг период каде што практично златото имаше принос нула, немаше големи растови, односно имаше една цена која што беше прилично иста, и треба да знаеме дека златото не носи ниту дивиденда, ниту носи тековни приливи. Така да ја би бил многу внимателен, односно за секој што сака да инвестира, треба да се консултира со професионалец во однос на истото. Добро, или да почека малку да види како ќе се развиваат работите, бидејќи ако сите очи сега се вперени кон Блискиот исток, меѓутоа финансиските аналитичари гледаат и од другата страна. Го спомнавте самитот на Г7, ги спомнавме и тарифите на Трамп, односно датумот кој е одреден, кој Соединените американски држави им го дадоа на
земите партнери 9 јулија, мислам да се усогласат со нивните барања, во спротивно ќе следат повторно тие високи тарифи и тоа е веројатно голема сенка, голем облак, темен облак на светските финансиски пазари и берзи. Значи, веќе забележуваме прогрес во таа динамика на склучување на билатерални договори, која што беше на некој начин и предвидена претходно. Веќе сега најнова информација ни е дека на самитот на Г7 Соединетите Американски држави и Велика Британија веќе постигнале одреден договор. Веќе забележавме, значи, она првична реторика која што беше Make America Great Again и така натаму, дека на некој начин премина во тактичко носење на одлуки, односно продолжување на рокот и давање на простор на државите да едноставно да подготват стратегии за преговарање и да дојдат до некое заедничко решение. Така што тоа е некој процес каде што се назира известна доза на оптимизам, за разлика да речеме од други вежаришта каде што неизвестноста е прилично по изразена. Меѓутоа, кога зборуваме за резилиентноста на економиите, од друга страна можеме да зборуваме и за отпорноста на финансиските пазари, каде што имавме интересна ситуација, да речеме падот кој што се случи при објавата на царинските давачки, зголемените царински давачки од страна на Трамп, беше искористен за поволен влез не само од институционални инвеститори, туку и од многу американски ритейл инвестори, заради тоа што културата во Америка е таква, што голем дел од инвестициските одлуки кои што се имплементираат всушност доаѓаат од малите инвеститори, од физичките лица. Така што некоја абсорбција на некоја искористување на тие ценовни падови забележуваме и претходно. Имајќи го предвид целата ситуација и оние ретроградни случувања и процеси што ги напомена и наброја Горан претходно, дали светската економија во изминатиот период стана повеќе отпорна? Дали порано поинаку реагираше на вакви шокови со оглед на тоа што постојано сме на работ на рецесија, зборувам како континент Европа, водечките економски економии се постојано се борат да бидат во некој раст, во некаков раст, на работ на рецесија со години и се некако тоа се надминува и покрај ваквите екстерни шокови, геополитички случувања. Што се случи? Зошто ниту голем прогрес, ниту голема криза? Имавме, значи, во овој период во кој што аналитичарите постојано најавуваа зголемен ризик од рецесија и така натаму, ние всушност забележуваме позитивен економски раст и да, тој позитивен економски раст повторно е предмет на ревизија од страна на Светска банка, на Меѓународниот монетарен фонд и така натаму, меѓутоа зборуваме сега за една ситуација која што ако ја споредиме со 2008 година, ние сега имаме многу поквалитетни биланси на состојби на банките, имаме еден период во кој што повторно се јавуваат позитивни резултати за добивките на компаниите, што кажува на тоа дека економиите покажуваат резилиентност, меѓутоа значи во однос на финансиските пазари, дури и кога сме имале периоди кога имало неповолни вести од економиите, а пазарите поволно реагирале, заради тоа што тоа го процениле како отворени врати за централните банки да пружаат повисок степен на монетарна поддршка, што значи повеќе ликвидност, што значи повеќе поддршка за акции. Меѓутоа и сега прогнозите на Светската банка не се премногу оптимистички. Најавуваат една деценија на најголема стагнација од 60-тите години наваму. Значи, каде оди светот е прашањето без војната меѓу Израел и Иран? Да, споменавме меѓутоа за однос на економијата, дали стануваме како имуни. Тоа мислам дека ви беше теза, така стануваме имуни на сите настани кои што се случуваат и тоа е точно, и ако ги гледаме од перспектива на време, сите тие мали или големи проблеми као да ги забораваме. Така во 2020, не знам, мислевме дека светот тука завршува, сите се заклучивме дома, не може да излеземе слободно надвор од своите домови и еве денешна перспектива веќе тоа е, да кажем, на некој начин и заборавено. Но ако ги гледаме низ призма на берзите, тогаш индексот S&P ако бил 3000, денес е 6000. Така да економијата продолжува да се работи без разлика на овие мали флуктуации што се случуваат. Во однос на прашањето со макроекономијата, во вакви услови во кои што имаме конфликти од сите страни, па и овие проекции кои што ги кажавте 1-1,5% за едни развиени економии, тоа и не е толку малку.
и не треба да не плашат затоа што сите компании што објавија барем за првиот квартал во американската економија, па и во македонската, резултатите беа подобри од очекуваното, односно од планираното, така да тоа дава еден оптимизам за економијата. Тоа што е најголем ризик во моментот е инфлацијата. Се до сега што зборувавме, од конфликтот Израел-Иран, од царините на Трамп, новите даноци, протестите во Америка, сите тие имаат еден заеднички именител, а тоа е инфлацијата. И тоа е, сите патишта водат кон инфлацијата и тоа е малку, тука го гледам најголемиот ризик што може да се реализира, а тоа значи така и високи каматни стапки и успорување на економијата и слично. И ете, стасавме и до Македонија. Македонската берза во петокот заврши во позитива, но веројатно така кај нас стасуваат вестите со мало задоцнување. Ефектот на бумеранг веројатно треба да помине, па падот беше вчера кај нас, кога сите светски берзи закрепнаа, ние паднавме малку. Меѓутоа незначително и тоа. Какви очекувања имате од денешниот ден на тргување, наредните денови? Какви се предвидувањата за македонската берза, какви се резултатите што ги остваруваат македонските компании кои го сочинуваат македонскиот берзарски индекс? Дали тоа беше рефлексија вчерашното движење на цените, рефлексија на конфликтот, тука и баш и не сум 100% сигурен. Пазарот е прилично плиток, така да има различни влијанија. Вчера имаше пат една од банките затоа што заврши датумот со право за исплата на дивиденда, па тоа може малку предизвика поголем пат и слично. Ако ја гледаме македонската берза од аспект на индивидуален инвеститор, последните години имаше одличен двоцифрен раст, имаше неколку години поред, така да тоа беше, да кажам, во изминатиот период вложувањето беше навистина исплатливо. Се повеќе ме радува затоа што индивидуалните инвеститори се повеќе сакаат да инвестираат во берза, ги гледаат дивидендите и кога ги споредуваат со каматните стапки што ги добиваат на депозитите, веројатно дивидендниот принос им изгледа поатрактивен, попримамлив, дефинитивно. Во однос на резултатите, тие што беа извадени, видовме дека банките повторно доминираат во однос на сите останати компании, така да повторно објавија добивки кои што се високи, кои што имаат раст во однос на претходниот период, ја покажа нивната стабилност и во такви услови. Меѓутоа и останатите компании и фармацевските сите покажаа резултати кои што се одлични. Во оваа смисла најголем ризик и за македонската економија е веројатно инфлацијата, бидејќи не сме ние изолиран остров, туку сме дел од таа апсолутно и последните податоци што ги објавија тоа и го покажуваат, затоа што имаме повторно раст на цените и особено ако ги анализиравте по секторот угостителство има раст за една година скоро 10%, а кај храната исто на 3% и слично, така да тука да, се уште постои. И за крај, кој би бил вашиот совет до луѓето кои не гледаат и размислуваат за инвестирање, за купување на недвижности, за купување на злато или за друг начин на сочување на нивните пари? Зашто? Вака, кај индивидуалните инвеститори, она што е најважно е при носење на инвестицијски одлуки да побараат и добијат професионална поддршка, заради тоа што треба едноставно инвестицијската стратегија, одлуките кои што ги носат да бидат ставени во контекст на финансиската кондиција, волјата и така натаму на самиот инвеститор. Така што треба да се биде внимателен, а професионалната поддршка во всушност пружа не само да речеме насочување кон одредени инвестицијски можности, туку и рационално процесирање на информациите. Ако би замолил за малку поконкретен одговор, дали треба да ги насочат парите во инвестиции на македонската берза, да речеме, во купување акции од македонските компании или пак на некои од странските берзи со поголем потенцијал? Може ли малку поконкретен одговор да добијам како ваша анализа? Да, имаме секогаш еден досаден одговор ние аналитичарите дека диверзификацијата е најдобрата опција. Меѓутоа, ако ми викате по-конкретно и она што го кажав и претходно од аспект, ако гледаме од еден подолгорочна перспектива, гледаме дека и покрај се што се случува, цените растат на акциите. Така да за долгорочен инвеститор секоја инвестиција што се очекува раст е добра инвестиција.
Така да би препорачал да бидат инвестирани луѓето, тоа е најбитно, меѓутоа она што исто така битно е која е целта. Секој треба се запраша која е целта, дали целта на тоа инвестирање е за 2 години, му треба некои парични средства за 2 години, за 3, за 5 или за 10, секоја од тие причини. И аверзијата кон ризик што има самиот индивидуалец кон сопствените средства, тоа е примарно при одлучување во тоа каде би ги инвестирал парите. Добро, но факт е дека македонската берза минатата година ја заврши со невиден раст, со невиден успех. И за многу на ваши колеги тој резултатот 2024 беше тешко да се повтори, барем такви беа прогнозите и предвидувањата во јануари годинава. Како и оди на македонската берза е во првите 5 месеци од годинава, има ли шанси да се повтори успехот или Искрено во овој момент има раст околу 2% од 2025 година, меѓутоа такви историски бројки ја мислам дека оваа година нема доволно основа за тоа да се случува. Дали во таква ситуација по-добро е луѓето да ги насочат своите пари кон странски компании, на странските берзи? Тоа е во зависност од апетитот на ризикот и во зависност од очекувањата. Сега вие викате двоцифрени над 2, меѓутоа има луѓе што се задоволни и со 5, и со 6, и со 10. Тоа е значи лична перцепција, очекување за приносот кој што им следи на нивните инвестиции. Бојковска, Мартиновски, ви благодарам многу за гостувањето во Да си кажеме денеска и за вашите одговори. Ви благодарам на поканата.